Авторот Киро Герасимов денеска пред новинарите ја презентираше најновата книга со наслов „Богатство запишано во времето“. Оваа книга претставува збир од репортажи за Кочани и Кочанско, кои тој како новинар ги има објавувано во повеќе весници, списанија и на програмите на неколку медиуми. Книгата „Богатство запишано во времето“ претставува една хронологија на настани и личности со кои се сретнав и ги регистрирав во текот на мојата измината 40-годишна новинарска кариера. Во неа се содржани 50 репортажи и над 100 фотографии кои зборуваат за историјата на Кочани од праисторијата па до денешни дни. Во неа ќе се најдат многу, многу генерации, бидејќи низ фотографиите е опишан и животот на помладите и постарите Кочанчани во времето кое еде полека измина. Рецензент на книгата, магистар Љупка Стоименова, која изјави дека преку ова дело се опишани многу настани, случувања, личности, професии, спортски и културни настани и истата е составена од шест дела. Книгата на Киро Герасимов „Богатство запишано во времето“ претставува навистина едно вистинско богатство, бидејќи е составено од статии кои што како новинар Киро Герасимов ги собирал и ги објавувал во разни медиуми. Книгата е составена од шест дела. Првиот дел е „Кочани низ историјата“, вториот е „Историски вистини“, третиот е „Траги останати во времето“, четвртиот „Здравство“, петтиот „Музика и театар“ и шестиот „Фолклорни традиции“. Кога ја читав книгата, посебно ми остави впечаток тоа што тој успеал да ги забележи сите значајни настани кои што се случувале низ времето и низ историјата во Кочани и Кочанско, при тоа бележејќи ги не само настаните, туку и личностите кои што дале голем придонес како во културниот, така и во општествениот живот во Кочани и во Кочанско. Книгата репортажи „Богатство запишано во времето“ излезе со финансиска поддршка на Општина Кочани, градоначалникот Николчо Илиев, како и со поддршка на неколкумина сограѓани кои го следат творечкиот пат на Герасимов, а истата е печатена во печатницата Европа 92.